Ова е објектот во близина на Демиркапија, кој надлежните го одредија како болница за лицата кои ќе бидат ставени во изолација доколку епидемијата на коронавирусот добие несакани размери. Станува збор за шелтер, специјално наменет и опремет за да може да пружи нега и заштита на пациентите, а локацијата заедно со безбедносните протоколи би ја спречила паниката кај локалното население, но и можноста од евентуално ширење на заразата. Тој се наоѓа на неколку километри од градот, изолиран во природата, далеку и од заводот во Демиркапија. Објектот има капацитет од 54 легла, кој дополнително може да се надгради доколку има потреба. Во него има посебни простори за лицата кои се во изолација, а се опремени со необходните технички апарати за нормално живење и функционирање. Тоа објект кој што е нов, кој што е изграден од страна на Министерството за труд и социјална политика, во делот во Демиркапија е на страна целосно изолиран и сметаме дека е добро место да доколку се изнуди потреба за дополнителен број на луѓе кои што би биле во изолација, со цел да се олесни практично надзорот, како и работата на епидемиолозите, но и на припадниците на Министерството за внатрешни работи, дека тоа треба да биде едно место каде што тоа ќе се спроведува. Од Министерството за здравство соопштија дека здравствената состојба на трите лица заразени со коронавирус е стабилна. Тие се во изолација на инфективната клиника во Скопје. Утре повторно ќе се тестира заразената скопјанка, првиот случај во Македонија, чии последни тестови беа негативни на присуството на вирусот. Состојбата на двајцата сопружници заболени од коронавирусот кои се хоспитализирани на клиниката за инфективни болести е стабилна. Стабилна е и првата заболена пациентка, чиј последен контролен тест беше негативен, но во текот на утрешниот ден ќе биде направен уште еден тест за да се потврди резултатот. Надлежните им наложија на сите патници од автобусот со кои се превезуваа заболените сопружници од Дебар, како и на лицата кои беа во директен контакт со нив, да бидат во домашен карантин. Станува збор за вкупно 35 лица кои ќе бидат под постојан надзор на епидемиолозите и полициските тимови, а екипи на Црвениот крст ќе им доставуваат намирници и продукти необходни за нормален живот и функционирање. Во вторник, 10 март, истекува периодот на изолација на сите сопатници кои на 26 февруари пристигнаа со првата заболена пациентка. Тоа е практично 14-тиот ден на кој ќе биде направена темелна евалуација од страна на епидемиолозите. А пошто ќе биде прекината или продолжена изолацијата соодветно на секој поединечен случај. Според официјалните податоци на надлежните, во моментов во домашна изолација во државата се наоѓаат 60 на лица. На граничните премини се вршат дополнителните контроли и анкетирања, а апелите за давање на точни податоци и одржувањето на личната хигиена, односно често и темелно миење на раце, останува. Во зависност од состојбата во Македонија, соседните земји и Европа, владата во текот на наредната недела ќе одлучи дали ќе ја продолжи или ќе ја прекине препораката за ограничување на масовните јавни собири и спортски надпревари.